Автономните возила дефинитивно ќе станат реалност, можеби и порано отколку што очекувавме. Конкретно се работи за два нови закона, чие донесување веќе е во одмината фаза. Освен што ќе се заостри регулативата, со нив ќе се овозможат компаниите кои оперираат со автомобилите без возач да бидат казнувани за сообраќајните прекршоци, што директно значи дека тие ќе станат законски одговорни за нив. Се дефинира и стандардизирањето на комуникацијата со итните служби, практично на исто ниво како во автомобилите да се наоѓа возач. Дополнително, се овозможува и локалните власти да донесуваат сопствени прописи кои се однесуваат на движењето на автономните возила. Индустријата секако се противи на ова, иронично цитирајќи дека ваквите прописи би биле први во историјата со кои се казнуваат машини и дека тие ќе придонесат за спречување на иновациите.